Лавот и глушецот. Басна од Езоп. Еднаш многу одамна, во една длабока и мирна шума, еден голем лав лежел заспан, одмарајќи ја својата глава на своите шепи. Сонцето нежно светело низ дрвјата, а шумата била тивка и мирна. Токму тогаш, едно срамежливо и мало глувче случајно наишло на него. Исплашено и збунето, почнало брзо да бега, но од страв и паника истрчало право преку носот на лавот. Лавот, разбуден од својот сон, гневно ја спуштил својата огромна шепа врз малото суштество, подготвен да го убие со еден удар. Силата и големината на лавот биле застрашувачки. А глувчето изгледало толку малечко и беспомошно под тежината на неговата шепа. Те молам, поштеди ме! Заплакало сиротото глувче. Те молам, те молам, те молам, пушти ме да си заминам и еден ден, ветувам, ќе ти го вратам долгот. Лавот се изнасмеал со потсмев. Помислата дека едно толку мало глувче може некогаш да му помогне нему, на еден толку силен и голем лав, му се чинела смешна и апсурдна. Но, сепак, бидејќи бил великодушен и благороден, одлучил да го пушти глувчето да поживее. Во ред, рекол тој со насмевка. Оди си, малечко, но не верувам дека некогаш ќе ми го вратиш долгот, рекол лавот. Неколку дена подоцна, додека лавот се движел низ шумата, трагајќи по својот следен плен, паднал во замката на еден ловец. Лавот, кој обично бил непобедлив и силен, сега бил заробен во силната мрежа од јажиња. Колку и да се обидувал да се ослободи, никако не можел да се извлече од замката. Шумата баботела од неговото огорчено рикање кое одекнувало буквално насекаде. Глувчето пак, кое се наоѓало во близина, веднаш го препознала гласот на лавот. Без двоумење се стрчало кон рикањето и го нашло лавот заплеткан во мрежата. Лавот, беспомошен и веќе исцрпен од борба, не можел да направи ама баш ништо, освен да продолжи да рика. Глувчето не се двоумело. Веднаш скокнало на јажињата што го врзувале лавот. Со своите мали, но остри заби, почнало да глода едно од јажињата. Малку по малку, јажето почнало да попушта. На крајот се скинало. Глувчето продолжило да ги глода и останатите јажиња, додека лавот целосно не се ослободил. Кога конечно бил слободен, лавот погледнал во малото глувче со благодарност и изненадување. Ти се смееше кога ти реков дека ќе ти го вратам долгот, рекло глувчето со смиреност. Сега гледаш дека дури едно мало глувче може да му помогне на еден толку голем и силен лав. Лавот, сега многу понизен, сватил колку е важно да не ја потценуваш добрината, дури и ако доаѓа од најмалите суштества. Оттука може да се заклучи само едно нешто. Добрината никогаш не е залудна.